ВМРО-ДПМНЕ поседува список на функционери од СДСМ и ДУИ кои имаат таен имот во вредност поголема од 30 милиони евра, изнесоа денес на прес од партијата. На овој список се државни функционери, претседатели на комисии, директори и раководни луѓе на институции. Поголемиот дел од нив директно поставени од владата и функционери во партиите на власт. 5 години власт на СДС, 123 именувани функционери на државни позиции кријат имот вреден 30 милиони евра. Ги поседуваме сите детали. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека во случајов не станува збор за било какво системски пропусти, туку за системска заштита. Овие имоти се тајни и истите не се евидентирани од Државната комисија за спречување на корупција. Овие 123 функционери придонеле, прво, кон кршење и непочитување на законите и второ, но не помалку важно, кон криење на своите имоти. Не веруваме дека се работи за системски пропуст, туку за системско прикривање на станови, куќи, деловни простории, удели во фирми и депозити. Воедно, институциите како Комисијата за спречување на корупција и судир на интереси, кои се формирани за спречување на ваквите дејанија, практично се соучесници во шемата која ја креира власта и се нивни заштитници. Сметаме дека се работи за ново злосторничко здружување и организирано криење на имоти. Бидејќи според опозицијата аргументите се на едно место и несоборливи, тие на институциите и порачаа. Даваме рок од 24 часа институциите сами да ги објават овие имиња, во спротивно од утре ќе ги објавуваме поединечно заедно со имотот кој го кријат. Откако ќе ги објавиме, ќе побараме и проверка на потеклото на имот, зашто тајниот имот е таен поради одредени причини, а најголемата е дека истиот би можел да е нелегално стекнат. Како епилог, ВМРО-ДПМНЕ од надлежните институции очекува соодветна реакција за сите 123 функционери кои имотот свесно го сокриле или од други причини не го пријавиле.